Специјалното јавно обвинителство најави интензивна работна недела. Денеска во обвинителството на распит беа Мендух Тачи, претседателот на ДПА, Силвана Бонева од ВМРО-ДПМНЕ и Самка Ибраимовски, лидерот на Партијата за целосна еманципација на Ромите. Прв во Специјалното јавно обвинителство се појави претседателот на ДПА Мендух Тачи, кој во канцелариите на обвинителството се задржа околу еден час. Во вакви ситуации не се даваат изјави, но јас одлучив поради коректниот однос што го имам со медиумите да дадам изјава. Кога зборува правото, политиката треба да молчи, изјави Мендух Тачи по денешниот распит. Според поранешниот пратеник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, Силвана Бонева, Специјалното јавно обвинителство се обидува да направи медиумско-политички циркус. Кога во Собранието на Република Македонија го гласав законот за специјално јавно обвинителство, во ниедна одредба не стоеше дека предистражната постапка која е тајна треба да биде медиумско-политички циркус. Сите вие сте сведоци на тој медиумско-политички циркус и јас сум убедена дека оние кои што ве повикале ќе ви дадат изјава зошто сум повикана, за кој предмет и што се разговарало. И Бонева, како и Мендух Тачи, не дадоа повеќе детали во кое својство беа повикани и за кои случаи беа испрашувани. Партијата на Ибраимовски потврди дека е повикан како сведок. Ибраимовски по распитот потврди дека пред обвинителите дал исказ за изборните нерегуларности во општината Шуто Оризари. За сега нема официјални информации во врска со тоа за кој случај Специјалното јавно обвинителство ги повика политичарите.